амандманот е поднесен повеќе за Општина Штип да биде свесна за потребата за подобрување на сообраќајните услови. Значи, ова се ветувања кои што ги имаа во програмата на Социјалдемократскиот сојуз. Знам дека средствата се многу, 37 милиони денари на крајот на годината за одобрување, па и реализација на истите, меѓутоа се надевам дека сообраќајните услови кои што Штип ги има во моментот, посебно во делот на паркирањето на возилата и она што се ствара како сообраќаен метеж во центарот на градот и во населба Сења како една од поголемите населби во градот, каде што веќе бројот на жители и фреквенцијата на луѓето, па и проблемите околу сообраќајот и незгодите кои што се случуваат, посебно со паркираните возила кои што ги имаме насекаде, ќе се надмине и на тој начин ќе добиеме ние како граѓани на општина Штип и барање од граѓаните, значи, една катна гаража во центарот на градот и една катна гаража во населба Сења, како би го решиле овој навистина голем проблем со кој се соочуваме во моментот. Затоа поднесено до Министерството, меѓутоа мислам дека и општина Штип треба да се заангажира да го решиме овој проблем. Благодарам.